А сега ќе позборуваме малку околу квалитетот на водата во нашите три природни езера: Преспанското, Охридското и Дојранското езеро. Среде пикна летната туристичка сезона. Како што споменав, анализираме каков е квалитетот на водата, зборуваме колку често се прават анализи на водата во овие три езера и информираме што значи безбедна вода. Колегата Димитар Бабалков го имаме на линковска врска во живо и ова утро. Повторпат му посакувам добро утро. Добро утро, Иван, како вам, така и до гледачите, и тоа од пред Институтот за јавно здравје, местото каде што се прават анализи за квалитетот на водата за капење. Во нашиот случај тоа се Преспанското, тука е Охридското, но секако и Дојранското езеро. Добро утро велам за доцент доктор Мирјана Димовска од Институт за јавно здравје и веднаш ќе прашам што представува квалитетна вода за капење, дали трите езера во Македонија кои ги користиме во летниот период најчесто го задоволуваат тој стандард за да бидат безбедни и нивната вода квалитетна за капење. Добро утро до вас и до вашите гледачи. Со задоволство можам да кажам дека ќе почнам од крајот на вашето прашање, дека нашите природни езера оваа година се со одличен квалитет, со највисоката класа според класификацијата и согласно националната законска регулатива, што значи дека нашите гледачи, нашите и ваши гледачи, сограѓани, но и оние туристи што ќе одлучат да ги поминат годишните одмори тука во нашите природни убавени езера, можат слободно да ги користат овие природни езера како води за капење, рекреација, уживање и спорт и други активности. Ова активност, практично мониторингот на водите за капење, рековте што значи, прво да објасниме што значи безбедна вода за капење. Тоа значи било која вода треба да биде ослободена и да не бидат присутни некакви загадувачи, односно хемиски, биолошки велиме, бактерии, вируси, габи, протозои и така натаму, и да не постојат некои физички загадувачи од типот на радионуклиди, видливи отпадни материи и така натаму. Така да секогаш кога го правиме тој увид, санитарно-хигиенски увид, со цел да видиме каква е состојбата на терен, ние, Институтот за јавно здравје и нашите 10 регионални центри за јавно здравје правиме и увид на она што може да се види првично со голо око, дали има видливо цветање на алги, дали има видливи отпадни материи, евентуално некој потенцијален загадувач што би можел дополнително да ја влоши водата, а дури потоа се земаат примероци за вода за анализа и се носат во лаборатории. Значи, една мала корекција, не се работи само за едноставно земање на примероци вода за анализа, него еден комплетен увид кој што ќе ви донесе на крај можности да направите проценка за тоа каква е водата за капење, во овој случај водите, површинските води наменети за капење. Колку често се прави тој увид и колку често се земаат тие мостри кои стасуваат до вас за да се анализира квалитетот на водата и дали во текот на летниот период се позачистени или сепак континуитет се следи некој за да се знае каква е ситуацијата, еве конкретно со трите природни езера во Македонија, Дојранското, Преспанското и Охридското езеро? Ние мораме да ги следиме препораките на високостручни организации и нашата национална законска регулатива, која што практично имплементираше директивата на Европската комисија и Европската унија за води наменети за капење, која што вели дека интензитетот за земање на примероци, односно динамиката, треба да биде 2 пати месечно во периодот на сезоната на капење, а тоа од 15 мај до 15 септември. Но ниедна директива европска не забранува да вие воведете и построг критериум доколку сметате дека има потреба, па затоа би сакала да потенцирам дека таа минимална, да речем, динамика, но сосема доволно да направите проценка на квалитетот и безбедноста на водите за капење, се врши редовно во нашите центри за јавно здравје, тоа е Центарот за јавно здравје во Битола, Центарот за јавно здравје во Велес и Центарот за јавно здравје во Охрид преку своите подрачни единици или територијално што ги покриваат. Меѓутоа, оценивме дека како Институт за јавно здравје кој што ја координира работата на овие институции, дека е потребно да не само во тој период кога е сезона на капење од 15 мај до 15 септември, сакавме да видиме каков е квалитетот и безбедноста, здравствената безбедност на овие води во текот на целата година. Па така за прв пат од оваа година воведовме анализа, континуирана месечна анализа на сите три природни езера во поголем обем од она што се прави во нашите регионални центри за јавно здравје, а тоа значи микробиолошка анализа со цел да видиме дали има микробиолошки агенси, понатаму физичко-хемиска анализа и она што единствено овдека се прави во нашиот институт, тоа е радиолошка анализа.
Дали досега изминатиот период, половина деценија, една деценија, имаме забележено некаква појава на загадување во тие три езера во Македонија, која води до степен на загадување водата да не биде безбедна за капење, односно прашањето ми е кои се тие здравствени проблеми со кои се соочува еден човек кој се капел во вода која според сите тие критериуми и параметри отстапува од она што се смета за безбедна вода за капење. Видете како и во сите останати случаи, сите еколошки медиуми, така и во овој случај водата најчесто се загадува како резултат на нашите човечки активности, односно антропогениот фактор има најголема улога во загадувањето. Се случува да биде контаминирана, но за среќа секогаш се работи за краткотрајно загадување, односно загадување кое што во принцип за 2 до 3 дена се решава и во таков случај кога ќе најдеме такво загадување, ние земаме последователно дополнителни анализи за да видиме дали се нормализирала ситуацијата. Нормално дека постапката вели да се информираат сите инспекцијски тела, сите надлежни институции кои што се инволвирани во оваа проблематика, конкретно да се информира Државниот санитарен и здравствен инспекторат и нормално локалната самоуправа. Локалната самоуправа има обврски, но за жал не може да го искористи моментот, не знае можеби да го искористи моментот и да ја промовира квалитетот на водата на природните езера со кои што територијално ги поседува. Дел од обврските и од европската регулатива и од нашата законска регулатива вели дека кога ќе се направи тој профил на водите за капење, треба на секоја плажа да се постават знаменца. Например, синото знаменце е највисока класа на вода, со што ќе им даде на оние корисници на тој туристички објект можност да безбедно и слободно ги користат и уживаат во благодетите. Јас досега кај нас немам видено означување на квалитетот на водата на плажата, можам само да претпоставам зошто е тоа така, затоа што доколку е водата со полош квалитет, тие имаат обврска и локалната самоуправа и управата за животна средина да ги објават резултатите за моменталното и краткорочното загадување, односно да се забрани бањањето, капењето во тој даден момент. Меѓутоа, ви кажав дека сме имале случаи оваа година, еднаш месечно, во еден од месеците февруари или април, да се јави загадување и на Преспанско, и на Дојранско, и на Охридско езеро, да. Најчесто се случува после обилни дождови, меѓутоа за жал и колегите од Центар за јавно здравје Охрид упорно сигнализираат години наназад дека антропогениот фактор, значи свесно и намерно загадување на водата од несовесни наши граѓани. Мораме да сватиме како луѓе, како популација и нација дека ние сме дел и од проблемот, но и од решението на проблемот. Не смееме да дозволиме еден таков бисер како што е нашето Охридско езеро и останатите езера да биде загадуван со диви приклучоци на отпадни води од викендици, од наши домови во атмосферска канализација која што директно се влева, да речеме, без некое пречистување или се пречистува, меѓутоа пречистителната станица не може да постигне да преработи целосно водата, па се постои потенцијална можност да се контаминира езерото. Поставивте и друг дел од прашањето и од проблемот, кои се здравствените ефекти. Нашите гледачи би сакала да бидат информирани и да знаат дека ризици постојат со капење во природни езера, во солени води, во морски води и така натаму. Ризиците се најчесто до овие што ги спомнав бактериолошки, односно биолошки агенси, а тоа се капење во води кои што се богати со фекални отпадни материи, кои што се по потекло од дигестивниот тракт на луѓето или животните, птиците и така натаму. Меѓутоа, постојат и нешто што за жал во нашата држава се уште не се работи, целосно не се работи, а тоа е испитување на хемискиот состав од аспект на продукција на цианотоксини. Односно, секое цветање на алги, кои што повремено го имаме во некои вештачки акумулации, не значи дека во моментот тие алги, модрозелени алги, ќе може да продуцираат хемиски субстанции наречени цианотоксини, кои што се многу јаки токсини и отрови и кои што може да се расорбираат и да навлезат во нашето тело и преку капење, значи преку кожата, преку вдишување или преку инхалација и преку ингестија. Значи, ние не сме свесни за ризиците, меѓутоа ете една препорака до вас и вашите гледачи е да кога ќе видат видливо цветање на алги, кое што е сменило бојата, нормалната природната боја на езерото, да не влегуваат во таква вода, затоа што во најблаг случај може да добијат кожен осип, раш кој што може да предизвика навистина нелагодност и состојба која што не ни е потребна за време на летниот период. Меѓутоа најголема опасност се секако диареалните заболувања, односно заболувањата кои што се поврзани со бактериолошка или вирусна контаминација на површинските води за капење.
кое што може да доведе до тешка прострација, велиме, или губење на електролити, губење на течности заради проливи обилни, но сепак гледам и од здравствен аспект, затоа што тоа го обтоварува здравствениот систем, така да навистина нашите болници во летниот период имаат прилив на пациенти кои што заболеле од некое дирално заболување, најчесто од болести поврзани со вклучително и водите за капење, не само преку храната. Значи се работи за бактерии или вируси кои што може да предизвикаат, особено кај лица со ослабен имунитет, навистина големи и тешки прострации, односно диареја, дехидратација, па која што може и летално да заврши во зависност од предизвикувачот. Доцент доктор Мирјана Димовска од Институт за јавно здравје, благодарам за гостувањето во утринската насител на тема квалитет и безбедност на води за капење на трите природни езера во Македонија, Дојранското, Преспанското и Охридското. Молам ми беше задоволство, благодарам за поканата. Почитувани гледачи на утринската програма на телевизија Сител, доколку вашите финансии дозволуваат, спакувајте го куферот и заминете на брегот на Охридското, Преспанското или Дојранското езеро. Водата, како што слушнавме, е проверена и е квалитетна за капење. Проверете го паричникот и доколку истиот вели да упатете се во некоја од нашите летни туристички дестинации.